Супермаркетите се преполни со привлечно спакувани производи, но многу од нив содржат скриени состојки што можат штетно да влијаат на здравјето. Според нутриционистите, постојат пет видови преработени намирници кои треба да се избегнуваат, бидејќи се преполни со адитиви, шеќери и вештачки ароми. Овие производи се резултат на индустриска преработка и често имаат малку или воопшто немаат хранлива вредност. Тие се дизајнирани да бидат вкусни и долготрајни, но токму тие предности можат да предизвикаат долгорочни здравствени проблеми. Наместо нив, се препорачува консумирање на храна што е што поблиску до нејзината природна состојба. Клучниот совет е: читајте ги етикетите и избегнувајте производи со состојки што не ги препознавате. Ако храната не би и била позната на вашата прабаба, најверојатно не е добра за вас. Патот до поздрав живот почнува со информираност и внимателен избор на секојдневните оброци. Овие меки, мирисливи млечни кифли се идеална замена за обичниот бел леб и не бараат ниту многу време, ниту скапи состојки. Со едноставна комбинација од брашно, млеко, квасец и зејтин, ќе добиете кифли кои се совршени за појадок, вечера или ужина. Тестото се подготвува брзо, замесете го, оставете го да стаса, оформете кифлички и повторно нека нараснат пред печење. Посипани со сусам и испечени на 200 степени Целзиусови, добиваат златна кора и неодолив вкус. Големината можете да ја прилагодите по вкус, нашите се малку премногу за еден, но недоволни за двајца. Совршени се со сирење, јогурт или џем, а најдобриот дел е што остануваат меки и следниот ден. Домашно направени, без адитиви, ова се кифли што ќе ги правите пак.